Значи, овој пат е финансиран преку Агенција за финансиска поддршка на земјоделие и рурален развој за места специфични, планински, и овој пат е во должина од 2100 метри, ширина 5 метри и со банкините ќе биде вкупната ширина на патот од 7 метри. Тој пат од хотелот Бел Камен оди директно до населбата каде се планира кампинг простор во местноста Добра. Овој пат ќе биде од витално значење на планината Плачковица, бидејќи нашата планина Плачковица е доста питома планина и ќе биде за развој и на туризам. Нормално, тука и Здружението на мотоциклистите го побаруваат ова, има каде и како пешачка патека да се користи, нормално и да се возат овие мотори. Значи, овој пат, општина Радовиш со овој пат добива можности за севкупен развој. Нам ни останува уште да реализацијата на проектот од шумската барака па се до одмаралиштето во Штип, моментално која е под општина Карбинци. Тој пат е на изготвен проект на 9,1 километри. Исто тој пат е финансиран преку Агенцијата за финансиска поддршка. И проектот е готов и очекуваме заедно со општина Штип и општина Карбинци во следната година да го реализираме. И сметам дека со тоа отвараме едно ново поглавје за брз развој на туризмот на планината Плачковица, што значи општина Штип се скратува патот за некои си 50 километри и можности да имаат комуникација општина Радовиш, општина Штип, нормално и општина Карбинци, а со тоа да се придонесе и до развој на туризмот и градење на нови угостителски објекти.